Од понеделник почнува масовниот откуп на тутунот. За разлика од предвремениот откуп, кој е веќе почнат и кој е минимален, според Законот за тутун, сите компании мора од 15 декември да ги отворат сите над 300 откупни места за да почне масовното предавање на жолтото злато. Годинава, заради погодните климатски услови, тутунот има многу висок квалитет, а најавите на откупувачите се дека целиот тутун повторно ќе оди само во прва класа, по 420 денари, која тие самите ја одредија. Но токму откупот само во една класа и формирањето на цената без да се вклучи гласот на тутунарите станува сериозен проблем. Според Националната земјоделска мрежа, откупот само во една класа е закана за квалитетот на произведениот тутун од Македонија, кој е своевиден бренд на кој со децении се работело за да се изгради. Со откуп само во прва класа, неколку години поред се демотивираат тутунарите да произведат квалитетен тутун. Тие бараат итно враќање на откупот по класи, но со зголемување на откупните цени, за да се дојде просечно ниво од 600 денари за килограм тутун, заради зголемените давачки за производство и растот на трошоците за живот. Од друга страна, според Националната земјоделска мрежа, спорен е и Законот за тутун, каде тутунарите немаат право да учествуваат во формирањето на откупната цена, што ги става во дискриминаторска позиција, заради што се најавува поднесување на претставка до Уставен суд за да се обезбеди загарантираното право на рамноправност. Сведоци сме дека се откупува, значи, тутун, и квалитетен и неквалитетен, се во една класа. Ќе поднесеме претставка до Уставен суд и ќе го оспориме Законот за тутун. Затоа што тутунот во овој случај, значи, во една монополистичка позиција ги постава тутунските комбинати во однос на тутунарите. Односно, тутунарите немаат право да се, значи, договараат за цената на нивниот производ. Исто така, претставниците на земјоделците бараат годинава, заради ниските откупни цени, субвенцијата наместо 80 за прва, 70 за втора и 60 денари за трета класа да се зголеми на 100 денари, за барем малку да се надополни разликата во цена до она што би требало да го добијат тутунарите. Тутунот е една од најзначајните индустриски земјоделски култури, од која во државава има голем буџетски прилив, а од неговото производство за егзистенција вадат 30.000 земјоделски семејства.